Два пати во неделата Ана Тимосиевска од Тетово ги купува потребните намирници или лекови за својата 81-годишна баба. Свежиот зеленчук и овошје е секогаш дел од нејзиниот список. 27-годишната Ана со личен пример покажува како младите лица можат да им помогнат на постарите, особено во вакво време, кога од сите се бара одговорно однесување. Со оглед на тоа дека повозрасната група на луѓе спаѓа во ризичната категорија граѓани заради појавата на вирусот COVID-19, препораките на надлежните се постарите лица да останат дома. На тој начин, младите се оние кои се нивна поддршка и помош. Мојата баба живее сама и е физички способна сама да си се снабди со се што е потребно, меѓутоа за да не биде изложена на ризик, јас го правам тоа за неа. Сметам дека треба да им помагаме на нашите најблиски од повозрасната категорија секогаш кога имаме шанса, без разлика дали се работи за ваква ситуација како сега, и во нашето секојдневие треба да го правиме истото, кога и да можеме. Баба Марија не го криеше задоволството што има внука за пример. Рече дека е благодарна што има кој да ѝ помогне, а испрати порака и до постарите граѓани. Што дојдовте, благодарам, младите треба да помагаат на постарите, не треба ми да ствараме гужви, да пренесуваме вируси и така. Кажете ми, имате апел до другите постари лица? Па колку што можам да контактирам телефонски, може. Се трудиме да не излагаме. Па сега колку тоа ќе се запази, да се стабилизира шо поврху, гледаме телевизија, шо може да сготвиме дома, друго младите ќе не снабда и така се трудиме. Откако и ги остави потребните намирници, Ана и рече на баба си дека следниот пат ќе се врати со нови крстозбори и судоку табели. За баба Марија дима активности, додека ги почитува препораките и седи дома. Ана има порака и до другите млади. Апелирам до сите млади кои што се во можност да им помагаат на своите најблиски, да бидат тука за нив кога им е најмногу потребно, бидејќи ако не биле тие, каде би биле и ние сега.